Оваа драма е посветена на сите деца што растат без татко и мајка, на сите што биле оставени како новороденчиња, на оние што живеат во тишината на домовите, сонувајќи за рака што ќе ги гушка, за срце што ќе ги сака. Посветена е на нивните насмевки што крие тага, на нивните сози што ноќе никој не ги суша, и на нивните соништа повисоки од сите ѕидови. Ова не е само приказна. Ова е вистина, што многу срца ја носат, но која ретко кој сака да ја чуе. Сите заслужуваат љубов. Сите деца заслужуваат дом. Нека оваа драма биде гласот на оние што никогаш не биле слушнати и нека нивната болка се претвори во светлина за светот. Автор Енес Бектиш. Добро утро, звездички мои. Денеска ќе имаме уметнички ден. Ќе играме, ќе пееме, ќе цртаме и ќе зборуваме за нашите соништа. А кој прв ќе ми каже нешто убаво ова утро, неговиот убав сон ќе добие голема чоколада. Здраво, јас сум Шењу, а ова е нашата сова на соништата. Тука сите имаме соништа, сакаш да ми кажеш еде. Ова е мојата кукла Снеж. Татко би ја купи пред да замине. И ми рече: ќе се вратам за тебе, само да најдам работа во странство. А мајка ми ја видов како плаче додека му ставаше во колата. Имав 7 години. Мислев дека само ќе ме донеса на игралиште. Не знаев дека ова ќе стане мојот дом. Секоја вечер ја гушнам куклата и шепотам: мамо, дали ме слушаш? Дали знаеш дека растам? Дека сама си ги слушам солзите. Понекогаш цртам семејства со мајка, татко и дете. Секогаш детето сум јас, а тие двајца ги менувам, зашто не се сеќавам како изгледа. Јас сум едина. Кога сите спијат, јас пишувам песни. Понекогаш си велам: ако не ме земе никој, нека ме земе поезијата. Јас сакам фудбал. Кога играм, заборавам дека сум сам. На теренот сум нечи. Публиката во мојата глава ме вика по име. Мојот татко беше музичар. Еднаш свиреше за мене една песна која што нарече Сон на синот. Сега имам само ова гитара. Мајка ми почина кога имав само 9 години. Татко ми не издржа, се изгуби по пијанство. Се сеќавам кога ме донесо овде. Јас не зборував 3 месеци. Само свирев, дури кога ме болеш. Секој тон што го пишувам е писмо од нив, без адреса. Мојата гитара нема жици. Некои си скинати како и моето сеќавање. Ама кога ја свирам, чувствувам дека татко ми од некаде ме слуша. Јас ќе бидам боксер. Сакам да се борам. Не со луѓе, со судбината. Сакам да ме видат некако проблеми, туку како човек. Не сме сами, ние не сме заборавени. Иако судбината не рани, ние имаме соништа, имаме и срце, имаме љубов која никој не ја гасне. Знаеш, понекогаш се будам ноќи и се уште очекувам да го видам ходникот на домот, оние бели ѕидови и мирисот на супата од кујната на жана. Гласовите на децата што плачат до собата до мене. Јас таму пораснав, во туѓи кревет, со туѓи облека, со играчки што им припаѓале на некој друг пред мене. Секое утро се будев со едно исто прашање: кој сум јас? И зошто никој не ме чека дома? Другите деца имаат родители, имаат семејство,
имаа љубов, а ние имавме ред, правила, часови и ноки без татко и без мајка. Знам што значи да имаш роден ден и никој да не се сети. Да глумиш дека не ти е каеле, да пееш со сите, а внатре во себе да умреш од желба некој да ти каже: среќен роден ден, сине. На 18 години ми рекоа: од утре си одиш во твој стан. Животот е пред тебе. А јас не знаев ниту една сметка да платам. Ниту пак како е да имаш твој дом. Излегов со една торба и со едно ветување до себе: никогаш нема да дозволам моето дете да порасне така. Сега имам 23 години. Да, јас работам, студирам. И живеам со неја, со мојата љубов, девојката што ја запознав во домот. Двајца деца бевме без дом, а сега замислете, градат свој дом. Немаме многу, ама имаме љубов, имаме мир. Се имаме еден со друг, а тоа е повеќе отколку што некогаш сум имал. Секогаш ќе им бидам благодарен на тие што беа со мене таму, во домот. На воспитувачите што ми дадоа парче надеж. На децата што делеле со мене леп, солзи, смеа, тага, болка, игра. И на секој што ми кажа од воспитувачите: ти можеш. Бидејќи што денеска на вистина јас можам. Домот не е зграда, домот е место каде што некој те сака. И ако нешто научив од животот таму, научив дека љубовта не се наследува. Љубовта се создава. И јас, Енес, конечно ја создадов љубовта.